Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Правната држава е целосно погребана. Дилот помеѓу ВМРО, ОКГ и ДУИ се реализира пред очите на целата јавност. После театарот на граница, со договореното враќање и режираното снимање, каде го видовме како Груби доаѓа насмеан, со наочари, следуваше продолжение со куќен притвор. Одредувањето куќен притвор за Груби е потврда дека се е договорено. Затоа обвинителството и судството беа ставени под директна контрола на Мицковски и ВМРО ОКГ, зашто СДСМ со месеци говори. Го сменија јавниот обвинител, избраа судии и обвинители под нивна контрола. Сопруга на екс-градоначалник на ВМРО назначија за член на судски совет. Советник на Мицковски во Уставниот суд. ВД обвинителка избра на поранешен заменик министер на ДПМН. За ВД председателка на Кривичен ја назначија Даниела Димовска. Синојка видовме и зошто. За да биде алка во рацете на власта, инструмент за реализација на политичките одлуки на ВМРО и Мицковски ОКГ. Како и одлуката за куќен притвор, каде одговорноста е кај обвинителството и судството. Иако еднаш избегал, вчера обвинителството побарало поблага мерка од претходно веќе одредената мерка притвор. Замислете, еднаш избегал, а сега обвинителството бара замена на мерка притвор со мерка куќен притвор. Кој е предметен обвинител за овој случај? Даниел Коцев, а негов шеф обвинителот Анел Фидоски. Тој беше избран на оваа функција на 20 јануари 2026 година, како одговорен на најголемото обвинителство во државата. Значи, пред еден месец. На кого веќе ова сценарио не му е јасно. 2 месеци говориме за ова. Очигледно, доаѓањето на Груби временски било перфектно темпирано. Прво, превземање целосна контрола врз обвинителството со нова раководна поставеност, па потоа реализација на дилот помеѓу ВМРО и ДУИ. Дополнително, видовме дека и целиот затворски систем е капитулиран пред политичките договори. Не можело да му се гарантира безбедност, па го пуштија дома. Ниту еден час не помина во шутка. Нема ниту една камера за 5 тони дрога, а има камери за Груби на граница. Камерите случајно не работеа ниту кога Груби излезе од државата, слободно, пешки, со пасош, иако бил на стоп листата. Ама за враќањето на Груби камери има. Од граница, од пречек до обвинителство и судот. И веднаш, медиумите под контрола на Орбан спремни во иста минута сите со кампања. Целосно режирано, само овој пат со лоша реализација. Како катица што ја пуштија 3 години порано за да им помага како елемент во кампањата за враќањето на Груевски. Цела банда ја собираат. Главниот и одговорен уредник за Жолт печат Христијан Мицковски сега е уредник на циркус со кој се погребува правото и правната држава. Се е јасно, се е договорено, смислено сценарио, класичен дил. Само уште да видиме што ќе добие ДУИ за возврат од ВМРО ОКГ. Можеби им поминуваше со години, но повеќе не. Граѓаните не се ниту наивни, ниту слепи. Граѓаните конечно гледаат се и знаат се. Одговорност ќе има.